Основата на новиот 308 е зголемена за 5,5 см и ја носи исто така зголемената каросерија. Купеовската контура ја нагласува за 2 см понискиот покрив, но должинското растегање бележи 11 см и сега достига 4,36 метри. Ваквото проширување овозможи значително повеќе простор отколку кај предходникот во чија адреса беа упатени најмногу критики за просторот за нозете на задната клупа и багажникот. Силниот аргумент на интериерот е iCockpit, кој е распреден на ниво на очите. Има 10-инчен дигитален панел, кој е основа за 3D приказ на повисоките верзии на опременост. Централниот екран на допир ги има истите 10 инчи како и iCockpitот. На почетокот на продажбата, која најверојатно ќе започне наесен, не е најавена потполно електричната изведба. Основата на моторизацијата 1,2-литрениот трицилиндричен PureTech мотор во верзија од 110 и 130 коњи. На него се надоврзува популарниот 1,5-литрен Blue HDI со 130 коњски сили. Стандарден е 6-степен мануелен менувач, а опционален е 8-степениот автоматик. Љубителите на Peugeot се навикнати серијата 300 да има дополнителни изведби. Во минатото посластица беа изведбите XSI, S16 и GTI, кои имаа впечатлива моќност. Таквото портфолио се задржува со помош на хибридизацијата на PureTech мотори од 150 и 180 коњи. Вкупната сила од 180, односно 225 коњски сили за посилната верзија, се пренесува на предните тркала. Вградената литиум-ионска батерија има капацитет од 12,4 кВт и овозможува возење до 60 км исклучиво на струја. Традиционално силна страна на лавото од елисејските полиња е конективната технологија и активните асистенти на возењето кои се засилени со полуавтоматско менување на лентата, што сугерира на возачот да го престигне возилото однапред и по престигнувањето повторно да се врати назад во почетната лента, како и автоматско прилагодување на брзината во свиоци. За асистентите за безбедност може да издвоиме многу време, но на крајот ќе дојдеме до истиот заклучок, а тоа е дека тие се вградени да дозволат пријатни, релаксирани патувања придружени со удобна амортизација, изразена агилност и атлетска појава. За цената и спецификациите за пазарите ќе известиме кога ќе пристигне кај нас.